наше, и не введи нас во искушение, но избави нас од лукаваго. Твое е царството, силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Со праведни скончавшися душу раби Твоя, спаси, упокой, сохрани во блаженней жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Покойши Твоим, Господи, идеже вси святи Твои упокоиваются, упокой, Господи, души раби Твоя, яко един еси, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты бо еси Бог сошедый в ад, Ты узи ковании разрешивый, сами души раби Твоя упокой. И ныне и присно и во веки веков. Амин. Едина чиста и непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися души их. Помилуй ны, Боже, по големата Твоя милост, се молим, услыши ны и помилуй. Уште се молиме за упокоение на душите на починалите слуги Божии: иерей Костадин, иерей Петре, иерей Манасија, иерей Димитрија, иерея Стојан. Да им се прости секоја прегрешка, волна и неволна, да Господ Бог да ја остави душата нивна таму каде што почиваат праведниците, милоста Божја, Царство Небесно, да им е на Бог наш, просиме. Подай, Господи. Господу помолимся, яко Ты еси воскресение и покой усопших Твоих, Христе Боже наш, Тебе славу посылаем, со безначалным Отцем Пресвятым, Благим и Пречистым Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Амин. Отче, благослови. Живот дарова, истинни Бог наш, молитвен очи своей Матери, преподобни богоносни наши, Исус, святи, помилуй, спаси нас, Человеколюбец. Во блажено успение и вечни покой подаждь, Господи, и раби Твоим сите оние кои издадоа своите животи за слободата на овој народ, за милост, живот, мир и здравје и спасение на сите бојчета кои продолжуваат од нивното место. Зашто си милостив и човеколюбец Бог, на Тебе слава ти оддаваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Во блажено успение, вечни покой подаждь, Господи, и сих раби Твоих, и сотвори вечная память. Вечная память. Вечная память. Вечная память. По молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, смилувај се над нас. Амин. Вечна памет и подвиги проси. Христос воскрес! Истина воскрес! Може секој да изгаси свеќичката и да се соберат и се стават таму. Зборуваше 10 минути некаде. Ја уснимувам како видео нешто, ама оти сум уште у Разловци, сега тука полага кип цвеќиња пред црквата, штом завршам, а ја ќе ставам да се закачува видеото, ако може нешто да се слушне додека ја патувам кон Делчево после. Како? Па сега да положат цвеќе, ќе се забават уште десетина минути и после се тргнува. Ова што, да, ако може да му најдете НЗС-от и како апликацијата, додека зборува, претворува во текст, не ми тешко. Сега негде можеби ќе се